Денеска започнува скринингот на возрастните лица во Институтот за белодробни заболувања и туберкулоза, но и на дел од останатите деца од прифатниот центар во Избегова. Во тек се планираните испитувања на група од 10 лица предвидени за денеска. Од Институтот за белодробни заболувања и туберкулоза за телевизија 24 вела дека дел од групата веќе ги направила потребните испитувања. Очекуваат останатите да го сторат истото до крајот на денот. Во текот на наредната недела продолжуваат испитувањата. Ризик фактори за појава на туберкулоза кај одредено лице се преселбата или миграцијата, глобалната сиромаштија, невработеноста, појавата на инфекцијата ХИВ, како и намалениот имунитет, возраста на поединецот, стресот, лицата што живеат во затворен простор како колектив, бегалците, лицата во психијатриските оделенија, домовите, затворите. Процесот на заразување и справување со болеста за телевизија 24 го објаснува доктор Деска Димитриевска од клиниката за пулмологија и алергологија Скопје. Инфекцијата се добива со вдишување на кохов бацил, но не сите луѓе што ќе дојдат во контакт со бацилот ќе развијат болест, затоа што имунолошкиот систем има своји одбранбени механизми кои што се обидуваат прво да се справат со бактеријата и само 10 до 20% од луѓето кои дошле во контакт со туберкулоза може да добијат активна болест. Таму каде што ќе се развие активна болест, значи имунолошкиот систем не успева да се справи со бактеријата и тогаш настанува воспалителна реакција која што најчесто започнува на дишните патишта затоа што се внесува со вдишување бактеријата. Во Македонија има недостаток на здравствениот кадар од сите профили. Треба да се реорганизира здравствениот систем, додава доктор Димитриевска. Здравствениот систем беше преоптоварен со ковид. Од друга страна, на луѓето им беше недостапен на некој начин. Тие седеат дома исплашени да не добијат ковид инфекција и не само туберкулоза, и други болести се во подем, затоа што 3 години луѓето не одеа на редовни прегледи. Ако нешто може да се направи за справување со порастот на туберкулозата во моментов е да се посвети повеќе внимание на рано откривање на истата и нејзино активно лекување, проверка на контактите и на тој начин ќе се постигне повторно ефектот на намалување на бројот на заболени. Македонија никогаш не била земја без ниту еден случај на туберкулоза, но последните 15 на години бројката на заразени е значително намалена. Простор за паника нема, ситуацијата е под контрола, тврдат докторите.